Штипјанецот Ванчо Петров на 68 години ноќеска починал од задушување велат неговите соседи кои утринава забележале чад од прозорецот и вратата. Ми џамо земаме отвориме преку џамо улеземе. Улеземе внатре и го гледаме горе, има вода. Харли вода, чуре, не може по земја, ока ниско, ниско то така оде. Он току чуре, не може да видим, не може. Ја земаме харли малку вода. Отвориме вратата. Причина за огнот веројатно е цигарано и можноста дека починатиот бил во алкохолизирана состојба. Изгледа дека го запали го цигарето и пуштено на кревето се запалило. Она што во случајов најчесто се нарекува игра на судбина е фактот дека пред неколку години од пожар и задушување почина и 38 годишниот син на Петров. Неговиот живот заврши на последниот кат од зграда во населба 8 ноември. Причината за пожарот повторно беше цигара и алкохол.